Скопје минатиот март. Слика интересна за минувачите и еден од најголемите проблеми на Скопското водоводно предпријатие. Полевање на јавни површини, улични хидранти и градски чешми. Годишниот биланс е 1 кубен метар излеана вода без пари, наспрот и 1 наплатен. Израелска компанија за сума од 1 милион евра треба да открие каде е водата која не достига. Utilis од воздух открила дури 237 дефекти, кои се причина за 15% од целата количина на вода да заврши неупотребена. Користиме сателитска технологија која што има можност да гледа низ почвата и специфично да ја изолира водата која е дел од природата и водата која е третирана за водовод. На тој начин, како местото каде што се излева водата, ќе го идентификуваме и ја известуваме компанијата да оди и да го санира дефектот без непотребно да трага, копајки канали. Скенираме многу брзо и на овој начин водоводните компании заштедуваат пари за луѓе, опрема и не трошат време за пронаоѓање на дефектот. И со оваа технологија ќе бидат потребни неколку години да се санираат дефектите и да се обезбеди техничка вода за јавните површини, со што загубата од 50% би се намалела за 15%. Загрижува и фактот што дефектите не се случуваат само на старата и дотраена скопска мрежа, туку и на новонастанатите цевки од пластика. За разлика од Скопје, со истото скенирање во Загреб биле детектирани само 50 дефекти. Во Скопје се плати истата цена за метар кубен вода за домакинствата. Во Скопско пак се уште постојат населени места кои добиваат водовод од Рашче, а плаќа секој 10 жител.